Владините функционери ќе се вклучат во јавната пропаганда за референдумот, но немаат право да користат јавни ресурси. Логично е да се очекува владата да биде активна за време на кампањата, затоа што таа беше предлагач на законот за ратификација на договорот со Грција, вели аналитичарот Насер Зибери. Јавните ресурси може да ги користи само предлагачот. Во случајот, предлагач е Собранието на Република Македонија. И во таа кампања, средства може да потроши Собранието на Република Македонија. Доколку оцени Собранието на Република Македонија дека одредени членови на владата треба да се вклучат во таа кампања, за тоа ќе донесе и соодветна одлука за подмирување на трошоците. Тоа е надлежност на Собранието. За разлика од изборните циклуси, кампањата за референдум се разликува и во тој период не се забранете активности на министри и државни функционери, како и огласи за вработувања. Сите активности треба да се одвиваат најнормално и треба да се почитува законот за референдум во кој не е пропишена забрана за вработување, забрана за ставање камен темелник, промовирање на и инаугурација на некој објект. Сите тие прашања се врзани со изборниот закони. Државната изборна комисија се прогласи за ненадлежна околу учеството на функционерите во кампањата и судирот на интереси. Прашањето останува отворено и може да биде различно толкувано, затоа што во моментов не е формирана антикорупцијска комисија која треба да донесе акт со кој ќе се предвидат санкции за секое прекршување.